Најнапред спомни го Господи, блажениот архиепископ Охридски Македонски Михаил, кој го дарува на светите твои цркви во мир цел чесен, здрав, долгоденствен, правилно да го предава словото на твојата вистина. И дај ни со една уста и со едно срце да го славиме и да го воспеваме пречесното и величенствено име Твое, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. И да биде милоста на великиот Бог и Спасител наш Исус Христос со сите вас. И со Духом Твоји. Откако ги спомнавме сите свети, пак и пак во мир на Господа да се помолиме. Господи, за принесените и осветени чесни дарови на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. Та човеколюбивиот Бог наш, откако ги прими во својот свети над небесен и мисловен жртвеник како духовно благоухание, да ни ја испрати божествената благодат и дарот на Светиот Дух да се помолиме. Да не избави од секаква скрб, нев и принуда на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. Заштити, спаси, помилуй, зачувај на Боже со Твојата благодат. Господи, помилуй. Цел ден совршен, свет мирен и безгрешен од Господа просиме. Водител, пазител нашите души и тело од Господа просиме. Подај, Господи. Проштевање и разрешување на нашите гревови и прегрешенија од Господа просиме. Подај, Господи. Се што е добро и полезно за нашите души, мир за светот од Господа просиме. Останатото време од нашиот живот во мир и покаяние да го завршиме од Господа, просиме. Подај, Господи. Христијански крај на нашиот живот, безболен и посрамен, мирен, да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. Единство во верата и заедница со Светиот Дух, испросувајки самите себе си еден со друг и сиот на живот, на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. И удостојне владико, слободно, безосудно и смело те призиваме, тебе небесниот Бог Отец, и да говориме. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес, и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. И не воведувај не во искушение, туку избави не од лукавиот. Зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш
i vo site vekovi. Mir na site. Vašite glavi, priklonite ih pred Gospoda. Tebje, Gospodi. Ti pa gladiko predloženi ti osveteni darovi, razdeljeni ih sekomu spored potrebit. Ušte plovi su onje što plovat, so patove su patnicite, bolnite i celi ih lekaru na našte duši i tela. Χάριτι και φιλανθρωπία και εκτιρμής, του μονογενού σου Υιού με του ευλογητώσει, συν το Παναγείο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Достојна е со твојата мојкна рака да ни го предадеш пречистото тело твоје и чесна крв, а преку нас и на сиот народ. Да внимаваме, светињата на свет.